Почитувани, добар ден! За љубителите на убавата македонска песна и музика, и во денешното издание на Плетенка подготвивме интересни музички содржини. Богатството на македонскиот фолклор отсекогаш представува инспирација за нови музички проекти. Тие се дел од нашава емисија, а тука се и нашите редовни рубрики. Сето тоа е и доволна инспирација за нас во секое ново издание на Плетенка да ви понудиме нови, актуелни и интересни содржини со кои сигурна сум дека го задржуваме вашето внимание. И денеска ќе уживаме во звуците на убавата македонска музика. Преку редовните рубрики ќе ве запознаеме одблиску со луѓето кои што својот живот го имаат посветено на музиката и уште многу интересни работи со кои што убаво ќе си поминеме во наредните 45 минути. Затоа останете со Плетенка.
Музичките проекти на теми на нашето богато македонско фолклорно творештво се доста чести теми во нашата емисија Плетенка. Така ќе биде и на почетокот на денешното издание, а јас ќе му посакам добар ден и добре дојде на господинот Маријан Јанковски, инаку професор на Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, професор на народни инструменти. Маријан, добар ден и добре дојде во нашава емисија. Добар ден и ви благодарам за поканата и што еве на овој начин ќе имаме да представиме нешто ново од нашата музичка работилница, што би се рекло. Значи, и ние имаме можност да уживаме во вашата несекојдневна музика, но тоа задоволство ќе го имаат и нашите гледачи. Представувате нешто што досега кај нас не било слушнато, меѓутоа мислам дека вие најдобро можете да ни објасните каква музика свирите и за каква музика станува збор. Добро, нема ништо ново под сонцето, така викаат старите, нели? Но влогот кој што ние го даваме во поглед на материјалот кој што го спремивме, односно јас би можел да кажам кој што го спремаме интензивно последниве неколку месеци, а работен минативе 10 години наназад од страна лично моја, значи истражувајќи на просторот на сега општина Вевчани, една тематика која што има за цел не само истражувачка, туку и творечка работа, значи се работи за еден нов проект, ново музичко дело, што јас би го рекол, составено од 10 композиции, внимателно избрани и селектирани лично од моја страна, но во консултација и со моите колеги, кои што се сместени во тој најнов наш проект кој се нарекува Песни на вевчанската душа. Станува збор за камерниот ансамбл Портал. Сите се академски музички образувани луѓе кои што даваат дел од себе во рамките на вашето представување и вие самите рековте, станува збор за еден феномен на Вевчани. Зошто? Се работи за едно нешто кое што ние, музичкиот состав Портал, всушност изведува авторска музика на Маријан Јанковски и ова е еден чекор кој што ние, ајде да не речам, редок во нашата музичка пракса, но јас како вевчанец и добив нели и задача, еден вид мисија, задолжение кој што самиот си го дадов, бидејќи најчесто некојаш така се случуваат работите, да направам нешто што на Вевчани сметам лично дека му недостасуваше. Тоа е тој феномен кој што Вевчани не е познато по музичка самоидентификација, по музичка препознатливост. И би сакал само на кратко да дадам еден апел до мои колеги, композитори, професори, кои што потекнуваат од одредени етнички средини, да се зафатат на истиот начин. Ова најмногу ни треба во моментов за заштитување на сопствените места од кај што потекнуваат. Македонија е едно пребогато фолклорно поднебје, но сепак има одредени делови каде се уште не се доволно истражени. Затоа што еве пред малку рековте апел до твоите помлади колеги да се зафатат со сигурно да. Не, затоа што на кого ќе останат тие помали средини ако не на истражувачите. Имаме време да пишуваме авторска музика. Има време да правиме, но она што се нарекува национален интерес, не треба државата никогаш да ти кажува за тоа. Тоа треба лично човек да го доживи и да го свати. Но и ова е авторски труд на некој начин. Се надевам дека ќе отвори многу прашања. Целото ваше задоволство, целиот напор и труд што го вложувате во истражувањето и нели до оформувањето на овој музички израз на кој што работите, крај производ е оваа музика да се слушне. Каде можат да ја слушнат сите оние кои што ја сакаат оваа музика, каде може да го слушнат камерниот ансамбл Портал? Вака, значи, ако конкретно зборуваме за овој материјал уште се работи, нели? Да не речам некаде сме веќе одиме при крај. Во наредниот период што следи ние учествуваме на Скопско лето. Исто така имаме таму еден несекојдневен материјал кој што е во исто го нарекувам национален еден пристап кон православната музика. Значи заштитуваме одредени, имаме еден поинаков пристап кон одредени композиции. Концертот е насловен како Радост моја, Христос воскресе, еден одличен проект во кој што е опишан животот од раѓањето на Господа Исуса Христа до неговото воскресение, па еве можности да ги поканиме сите наши. Мислам дека тој вид на музика малку недостасуваше на овие наши простори.
Еве, се работи, па се надеваме дека ќе одиме по правиот пат, бидејќи не се знае, може работите да застанат, но може и да продолжат во нагорна линија. Не станува збор за преработки, туку за разработки. Така. Тоа е всушност убавината во овие песни. Јас се надевам дека секој ќе се пронајде. Значи, не станува збор со ако е песни на вевчанската душа, дека мора да се слушат во Вевчан. Предпоставам дека ова ќе придонесе и за развојот на музичката инвенција на многу наши оркестри, поединци и така натаму, да се свртат кон она што јас го нарекувам музичка разработка. Во тој смисол спаѓа дека музичката разработка има неколку категории на, ајде да речем сега, општо прифатениот термин на обработување на една песна. Ние тука даваме еден авторски пристап кон вовед на песните, кон припевите,
кон развојот на самата мелодиска линија, кон развојот на самата кулминација на една композиција и сведување нејзино на крајот. Честитки за вашата храброст, честитки за можноста луѓето да уживаат во ваквиот музички израз кој што вие ќе им го понудите, а ќе уживаме и денеска токму во плетенка со дел од композициите кои што се дел од вашиот проект. Така, ви благодарам многу и се надевам дека ова што ќе го чуеме ќе предизвика особен интерес. Така. Благодарам.
Неколку од песните во новото фолклорно творештво се лесно препознатливи или се извојуваат од останатите по формата, по стилот или по начинот на интерпретација. Еден од таквите примери е и песната Стојане, сто те убиле, која е можеби единствен пример како реализирана песна во изvedба на глас во придружба на гитара. Ова песна беше изведена на Фолкфест Валантово 1997 година. Ја отпеа Сузана Спасовска и го даде вистинскиот израз на песната со својата специфична и единствена изведба. Но уште поинтересни се и впечатоците на авторот за тоа како настана и како се создаде оваа песна. Да го слушнеме Ванчо Димитров. te ubile. Da li se praša zapraša? Zašto je suva višnjata? Zašto go grubi soka? Стојане, сто те убиле е една од ретките песни кои јас им ја компонирал на готови стихови. Стиховите се на нашиот познат писател Бошко Смаќовски, кој нашата колешка од Македонското радио Захаринка Милосавиќ успеа да го убеди да напише стихови за фолк музиката, бидејќи чувствувавме дека треба една подршка и од оние луѓе што се од перо, што се вели. Тој, како одличен познавач на народната лирика наша, успеал да направи еден прекрасен спој на таа традиционална наша лирика, а истовремено да ја даде една посовремена димензија. Се обидов и долго време работев на тој текст, да сакајќи едноставно да направам музика која ќе биде на рамништето на квалитетот на тој текст. И јас се надевам дека успеав до некаде во тоа. Песната ја понудив на Сузана Спасовска, за која сметав дека е, и се уште сметам дека е, можеби најсоодветниот интерпретатор на тој тип елегии, елегични песни во нашата фолк музика. Кога ја слушна песната, на Сузана беше навистина пресреќна, воодушевена, дури мислам дека помалку и потекоа и солзи од таа тажна елегична приказна во песната. На фестивалот Валандово 1997 настапивме и тоа е прв случај една песна да се изведе само со еден инструмент, во случајот со гитарата. На фестивалот поминавме прекрасно, што е многу интересно, таква една, речем, прилично тешка балада, елегија, многу убаво помине ке публиката. Но ја освоивме втората награда од стручното жири, заради што бевме навистина многу среќни. Стојане, сто те убиле е песна која има, да речем, многу посебности во себе. Едната е тоа што веќе ја спомнав дека е единствена за сега песна испеана само со еден инструмент. А втората е што таа е исто така единствена песна која е искористена во нашата уметничка музика, во сериозната музика. Имено нашиот композитор Стојче Тошевски ја искористи комплетно целата тема и музиката и текстот во средниот став на неговата кантата Ден на гневот. На снимањето на песната, која ја подготовувавме за фестивалот, песната имаше аранжман за оркестар, но кога почна да ја пее Сузана песната во студиото, најднаш на средина на песната прекина вика: Ванчо, јас оваа песна вака не можам да ја доживам така како што ја доживав само со гитара, зашто јас така и ми ја презентирав нејзе.
Настана се тука малку една мачна атмосфера, зашто аранжманот е готов, музичарите се тука, ја свирија и така натаму, ја научија. И баравме решение. Јас сега и не се сеќавам кој го даде предлогот, дали јас или Судена Спасовска. На крај остана да ја испее песната и она го прифати тоа со задоволство, само со гитара на фестивалот и така настапив. Кој пеко ќе те собере, повеќе имаш греови море, отколку звезди небоно. Што душа носиш стојане море, кој пеко ќе те собере, повеќе имаш гревови море, отколку звезди небоно. Во редовната рубрика во прво лице следува интересен музички портрет за популарната Благица Павловска. Долги години е на музичката сцена, но секако дека во почетокот на 90-тите години пред се со појавата на фестивалските подиуми и со нејзините прекрасни хитовски песни представуваше вистинска музичка атракција. Благица Павловска отпеа многу песни, најголем дел од нив се хитови и прифатени од публиката. Велат секој има свој стил, таа на свој начин успеа да го обезбеди своето место на македонската музичка сцена. Еве краток портрет за Благица Павловска. Далечна или близка 92 година на Цветници за прв пат. Доста ми се лажни ветувања од Мате Груевски, сега покоен. Тоа е првата моја песна, што ја снимив за фестивалите. Потоа следа 92 Илија Делија, а 93 на Цветници повторно. Не можам да те заборавам, легендарната песна. И потоа 93-та во едно исто иде Не веруе лудо никому. Потоа следеа други фестивали. Значи, на Валандово, Цветници, па Филиграни, па Охридски трубадури. Имам соработка со многу автори. Почетоците беа со Мате Груевски, со Љупчо Драјковски Фис, работев со Дамир Имери, Ристо Краповски, да не ги заборавам. Се надевам дека она што го изработив има некоја вредност, затоа што има многу песни. Има и доста награди каде што сум добила. Се сетив на наградата во Бугарија што ја добив за ја пеев таму Добро утро Македонија. Тоа беше фестивал на испеани песни. Потоа на Филиграните. Се гледа тука една од наградите Гран При. И да не кажам, публиката знае секојаш дека една е, да речам, песна која е останала многу длабоко врежена во срцата и душата на оние што ја сакаат таа песна, не можам да те заборавам. Прво што јас така ја интерпретирав 93-та година, со длабоки чувства, поврзана со некоја љубов, голем број од публиката се пронајде во таа песна. Мислам, стана како evergreen и верувам дека ќе остане и понатаму. Не можам душо, не можам да те заборавам. Оган што гори градиве, јас да го изгаснам. Моето срце рането за тебе болува.
Јас како живеам во мојот живот, приватноста и музиката одат заедно. Значи, јас, например, правам песни како се чувствам, така и правам. Кога започнав со кариерата, сакав да си го забележам мојот глас на носач на звук. Или би било штета не само за мене и за сите оние кои имаат вредност како квалитетна пеач или интерпретација. Јас сакав да се појавам во естрадата, меѓутоа не сонував дека ќе се случи тоа што се случи. Во секој случај убаво чувство да добиеш некоја таква популарност. Од една страна е убаво, ти се менува животот. И всушност јас мислам дека е тоа запишано од Свешниот Бог. Јас си направив и родолюбиви песни и, значи, малку поширок спектар на избор на теми и чисто поради себе што сакам да бидам поразлична, да не сум монотона во тоа што го бирам, да не се исти песните. Сега скоро се видов со Которчевиќ, јас од него имам Стамбул град, ќе споменам, кога ја направи, беше актуелна и ден денес е актуелна и е хит песна. Сега почнам да работам сама, креативно, текстови и музика. И ќе има многу песни што ќе бидат искреирани. Значи, ќе има и љубовни, секако затоа што се активира љубовта. Повторно, имам дует со Зоран Дамјанов, значи, уште не знам каде си. И таа е од љубовни побуди направена. Инаку, Васко Ристов од Кавадарци е композитор и таа си го зема своето место како што и е, како хит песна. Потоа имам со Владко Алексовски имаме песна и таа има доста голема популарност. Многу љубови се вика песната, инаку е на Сашко Митковски песна музика. А текстот го напишав јас минатата година, ја снимевме со Ѓоко Јович на Филиграните, Круна на љубовта, и таа морам да кажам дека е моја песна. Ја припремав во себе со текст и музика и многу ми е драго што таа песна ќе биде многу добро прифатена. Важно ние да произведуваме нешто што ќе остане како убав спомен. И важно е дека функционираме и понатаму и со времето, значи како тече времето. Јас работам сега кога се раѓаат деца, нели, машки, женски, еве таква песна исто испеав на фестивалот во Филиграни и таму ја добив таа награда и јас сум благодарна многу, навистина што тие песни, навистина што сум ги доживеала и излегле од мене, од душата. Значи, нешто што е направено со љубов, со голема љубов. Верувам дека и понатаму ќе направам забавна песна, може јас ќе направам. Да не биде сега некоја пофалба или тоа, ама јас би сакала да пеам на Евровизија. Значи, ова сериозно сакам. Ама
Ono što го сакам, не само што го сакам, него што сакам да имам вистинска композиција, која би можела да, затоа што во 3 минути треба да испееш максимум од до, а да раскажеш многу. Значи тоа треба да го направам смислено, ако успеам да го направам, значи се надевам. Имам желба концерт да направам, како кога и тоа ќе бидам благословена да го направам. Песни имам, значи ништо не ми фали, само ми треба добра организација. На прво место ми е многу важно ми е да сум јас како треба. Значи да имам среќата, да имам љубовта, да имам радоста секојдневно, да ги сакам сите своји околу мене, моите блиски, моите пријатели, целиот свет. Ако имаш љубов, ако Бог ти даде таква љубов, тогаш ќе можеш да оствариш се, нема да бидеш никогаш отфрлена. Пеј, песно пеј, за градовите, пеј, душо пеј, за бисерите, греј, сонце греј, да ги огреш, пеј, душо пеј, да ги опеш, пеј, душо пеј, за градовите. Крајот на емисијата редовно е резервиран за фолк хит на месецот, за убавите нови македонски песни, кои со својот квалитет ги освојуваат љубителите на убавата македонска песна. А токму вие, почитувани гледачи, со вашите гласови ја креирате нашата фолк хит листа. 14 предлози, 14 музички остварувања достапни на официјалната веб страница mrata.com.mk. Позицијата на предлозите секојдневно се менува во зависност од вашите гласови. Знам дека веќе го одбравте вашиот фаворит, но помогнете му со вашиот глас да се искачи погоре на фолк хит листата. Денеска во Плетенка кратко подсетување на фолк хит рефрените за месец јули. Љубовен жар чувам за нас, нема сила која ќе го изгаси, на љубов дар години 100 желба истаци. Еј, Скопје наше јајце варцано, со белосветски бои. Еј, Скопје главен град на Балканот. Ostavi me, odi zaboravi me, ne možem da prostam jas. Nema za nas, vatem da čukne čas, pripadaš na druga, to znam. Nema za nas, 100 godini, samo ti ja, bez mene gulabe, ke ti pomina. Kako šprice živote moj, izmešaj sreća i malku taga, i nauči go srce vod. Radosta volinska slika upada, nasledka rodinska rada blažena. Da možem da se vratam, koga cvetam, koga rastam, koga tatko, majka Milonom mene čuvat. Rozo bela, sestra moja mila, kakva taga, duša ti se svila, cuti neve i odgovan ko svila, samo ti na grove zaspiva. Vino, i vino, uva vino, ti si
Почитувани, ви благодариме што бевте дел од денешното издание на емисијата Плетенка. Се надевам дека го задржавме вашето внимание и ве покануваме да бидете и следната недела во истиот термин заедно со нас. Задоволството е наше што и оваа неделно попладне ни дозволивте да влеземе во вашите домови и да ви го направиме неделниот ден уште поубав со Плетенка. И наредната недела ќе подготвиме нови интересни содржини со кои што верувам дека ќе бидете задоволни. Поздрав до мотата куќа Елена Лука и целата екипа која и денес учествуваше во успешна реализација на Плетенка. Пријатен ден! Пријатно!